квантитативно доминантна рамка во известувачкиот период. Таа, иако носи најголем дел од прилозите, е прилично штура и повторлива. Најголем дел од медиумските содржини представуваат пренесување на изјави на политичари, функционери и пратеници или активисти поврзани со парадата на гордоста во Скопје. Една иста изјава или статус на еден политичар е пренесена од повеќе медиуми без никаков дополнителен интерес. Ставот кон ЛГБТ заедницата е неутрален, а фокусот е утврдување на состојбата со непочитување на човековите права и дискриминацијата на ЛГБТ луѓето. Само во 5 содржини се пренесува гласот на луѓе од ЛГБТ заедницата, ако и не се активисти или организатори на парадата на гордоста. Тие содржини се важни, бидејќи, иако фокусот се човековите права, успешно се вклучени и други аспекти кои се важни за заедницата. Десниот политички популизам почива на конструираниот конфликт помеѓу народот и елитите. Во нашиот случај тој креира поларизација на традиционално конзервативните обични луѓе од Балканот и ЛГБТ луѓето и политичките елити увезани од Западот. На овој начин се црта границата меѓу она што се перцепира како народ и она што не е дел од оваа рамка, односно она што е одродено и изродено како ЛГБТ. ЛГБТ заедницата не се портретира само како отпадничка, тука и се конструира она што може и смее да биде перцепирано и вброено како обични луѓе и мнозинство. На овој начин се постигнува ефект на расширено мислење дека ЛГБТ заедницата е малцинство, кое постојано го провоцира и се наметнува на мнозинството, или дека на сметка на ЛГБТ правата се занемаруваат правата на останатите побитни групи, како лице со попреченост, млади и така натаму, не баре правата се пита која треба да се подели. Конечно, треба да се споменат и позитивните примери, кои успеваат да ги редефинираат семејните вредности од исклучувачка во инклузивна дефиниција, според која семејните вредности не се перцепираат како да се подзакана од ЛГБТ заедницата, туку како важен елемент во борбата против општествената стигма, насилството и дискриминацијата врз различните луѓе и групи. Моралната паника е процес во кој одредена состојба, епизода, личност или група на луѓе добиваат статус на закана за општествените вредности и интереси. Предизвикувачите на заканата се дефинираат како непријатели, тогаш кај јавноста се создава чувство на страф и социјална анксиозност, пошто таа повикува на акција. Кај нас моралната паника директно се врза за поведувањето на сеопфатното сексуално образование, правното признавање на родот и парадата на гордоста. Како непријател беше видена ЛГБТ заедницата, а во помала мера Министерката за образование и наука Царовска. Тие се представија како закани за децата, родителите, семејството, културата, цивилизацијата, националниот идентитет и религијата. Сеопфатното сексуално образование беше идеална почва за конструирање на морална паника. Тоа беше така бидејќи инволвираше тема поврзана со деца во крајно конзервативен општествен контекст. Во процесот на формирање на моралната паника се провлекоа голем број на лажни вести со цел да се придвижи паниката во следната нејзина фаза на развој. Секако, постојат и позитивни или неутрални содржини врзани за ЛГБТ и сексуалното образование, но во најголем дел од текстовите се сугерира негативен однос кон ЛГБТ заедницата. Моралната паника е опасна, зашто резултира со општествена промена, со стигматизација и насилство врз лицата кои се гледаат како предизвикувачи на заканата.